По повод 30 мај, светскиот ден на мултиплекс склерозата, облечени во портокалови маички со слоганот "Да останеме и да бидеме поддржани", група граѓани засегнати токму од оваа болест, градоначалници на општини, граѓански здруженија и организации, како и јавни поддржувачи, одржаа марш дефиле кој што го започнаа пред Порта Македонија. Продолжија пред собранието на Република Македонија и се упатија до домот Даре Џамбас овде во Скопје. Кристина, 30 мај или светскиот ден на лицата со мултиплекс склероза. Кажи ми што точно порачувате токму на светскиот ден на оваа болест како група на граѓани кои што сте засегнати од неа? Вака, денеска се собравме на отворено, таква ни беше замислата, за да биде видливоста наша поголема и да дадеме една порака кон јавноста. Тоа го правиме веќе 8 години наназад, заедно со гранокот на параплегија и дистрофија. Сродни сме со нив како диагнози и состојби, бидејќи се сите се производ на невролошките заболувања на човековото тело. Ние се бориме сите овие години да го подигнеме нашиот глас, за да може полесно да се справуваме и се бориме со овие диагнози и состојби, како нашиот живот би бил многу полесен и подобро би можеле да го продолжам. И би можеле во понатамошниот наш третман со оваа болест да излегуваме многу подобро на крај. Значи, државата наша како што е, не велам дека е на малце повисоко ниво, да речеме пред 10 години, меѓутоа има многу работи кои што треба да се подобрат. Значи, почнувајќи од здравствениот систем, од социјалниот систем, од економскиот систем, сите тие системи фактички како на обичниот граѓанин кај нас се дуплира или ако не и повеќе, затоа што без нив ни ние како единка, нити семејството наше и една цела групација на овие лица што се за жал нели настрадани од овие диагнози и состојби, би можеле убаво да живеат со нивните секојдневие и со нивните инвалидитети и состојби кои што се такви какви што се. Значи, што бараме ние од државата? Ние бараме, значи, прво се обраќаме до здравствениот систем, да се подобрат условите наши, да имаме повеќе третмани, пристапност прво, најбитна е пристапноста до здравствените установи, до неа и во неа, да може да бидат тие лица почесто третирани. Зборувам податаму за лековите, медикаментите, да се секогаш достапни. Сега веќе кога зборувам, не се фокусирам само на мултиплекс, зборувам и на другите диагнози. Во однос на здравствениот систем имаме додатоци кои што ни се додаток за попреченост и додаток за туѓа нега, значи или по-народски кажано мобилност и туѓа нега, кој што би требало спрема законот следствено со покачување на цените во државата, односно зголемување на инфлацијата, да се покачуваат и тие два додатоци, но за жал, иако правевме многу големи борби за тоа да се стори, не се стори. Оваа 2022 година не успеавме. Ете, тоа го побаруваме како едно приоритетно наше барање. Понатаму комисиите што се борат што се за одредување на нашето право да го оствариме, немаме термини, секогаш ги пропуштаме роковите, автоматски ја губиме можноста да го добиеме своето право. Има доста од нашите со диагнози што никогаш тие нема да се излечат, а им ги даваат, да речеме, на продолжување со 6 месеци или година. Потоа комисијата за одредување на степен на инвалидност. Луѓе што се во количка или квадриплегичари не може да видат со 50% инвалидност. Тие автоматски се со 100%, а за жал ги пишуваат помалку заради да бенефициите во иднина, нели, тоа е поврзано со системот, да критикува. И така, и на крај,
би го споменала факторот социјален, каде што треба вакви сдружувања, вакви одбележувања да ги правиме многу често и не само еднаш во годината, него и многу повеќе. И повторно ќе речам, заради индивидуата што е засегната и заради целата околина што е околу неа, бидејќи нашето здравје не е само за нас добровит, него и за околината. Здрави луѓе произведуваат здрави околини и здрав ќе биде целиот систем. Јас велам, од нас, иако сме во колички соделки, може да се исцрпи нешто што и ние знаеме да правиме со интелектуално, со некаква професија што не захтева моторички способности. Така е, Кристина, накратко ги објаснивме сите оние потреби, сите оние права и обврски кои што ви следуваат како лица засегнати со мултиплекс склерозата, која ќе биде пораката, односно под кое мото ќе го одржите годинешниот марш? Нашето мото, ние сме веќе од да не погрешам, веќе 8 години приклучени кон Меѓународната асоциација за одбележување на денот на мултиплексот и они си имаат свој слоган и се придржуваме спрема нив. Последниве 2 години до 2023 ми се чини EMS Connection уствари да бидеме поврзани, значи тоа секој со себе. Единката со семејството со заедницата, здруженијата, градовите измеѓу себе, се за подобра конекција во справување со оваа болест. Бидејќи кога сме затворени во една коцка, тогаш не можеме ништо да сториме, верувате. А вака кога сме заедно, секогаш може да се изродат некои позитивни идеи. Спрема тоа, оваа порака денеска, што ја носат и дистрофичарите и преблегичарите, е во тој контекст. Да бидеме сите заедно, иако сме различни, да сме заедно и така сме посилни. Ето, тој ќе биде контекстот и за јавноста и за нас. Значи, да не се делиме на инвалидизирани и неинвалидизирани луѓе, него едноставно сите сме и од секого да бараме она што е корисно и позитивно. Сите заедно токму така, сите поврзани и склотени, ќе постакам успешна борба и да се крене конечно гласот на лицата со мултиплекс склероза и со останатите диагнози и конечно да си ги добиете и заслужите нели сите оние права кои што ви следуваат. Ви посакувам успешна борба, Кристина. Благодарам што не почастивте со вашето присуство на овој настан. Кажи ми кои се основните пореки кои што ќе ги испратите како здружение токму на овој марш по повод светскиот ден на лицата со мултиплекс склероза. Добар ден, како што ме представивте, јас сум Гоце Миновски, председател на Мобилно Скопје. Значи, пораките ние вака заедно се споивме повеќе ограноци да ги одбележиме деновите на параплегија, мултиплекс склероза и дистрофија, да што помасовно да бидеме видени од јавноста. Инаку ќе го одбележиме со еден марш од Порта Македонија до Дареџамбас. Овие денови уназад неколку години ги одбележуваме на овој начин, така да мислам дека е подобро и за да бидеме од сите институции и од народот видени дека постоиме ние во оваа држава, во Република. Кои се најважните барања што ќе ги упатите како здружение токму на овој ден? Па најважните барања на овој ден што ќе ги упатиме се значи подобрување на лицата со инвалидитет што се, значи пристапноста од секогаш ќе бараме, па разговараме за истите работи. Значи, подобрување на ортопедските помагала, да, ние добивме подобри ортопедски помагала, ама уште никаде во држава не постои никаков сервис за да можат тие лица да се сервисираат помагалата. И друга работа има, ако може да се намали, што е, например, што треба да земат добивање на ортопедски помагала, на инвалидска количка, значи треба да поминат 5 години за да можеш да ја смениш, за да земеш нова. Така да имаме лица што се врзани нонстоп во инвалидските колички, они за 5 години не може да издржат таа трајност на количките. Кој е годинашното мото под кое што се одржува маршот? Значи, годинашното мото е, имаме пишано различни тука, значи, различноста е обединува, да, и на сите мајци, зашто се 3 ограници, например, кај мултиплекс склероза се да бидеме поврзани, дистрофија заедно сме посилни, така се организиравме
да го направиме овој настан денешен што ни е замислен како мобилно Скопје. Значи денес го одбележуваме овој ден како ден на лицата со мускулна дистрофија, но не е доволно само еден ден да биде посветен за лицата со дистрофија. Мислам да треба да се посвети поише време, нели? И така, мускулна дистрофија е група на болести кои предизвикуваат прогресивна слабост и губење на мускулната маса. Кај мускулната дистрофија абнормалните гени се попречуваат производството на протеин за формирање на здрави мускули. Постојат многу видови на мускулни дистрофии. Симптомите најчесто започнуваат во детството, најмногу кај момчињата. Другите видови не излегуваат на површина све до зрелоста. Не постои лек за мускулна дистрофија, но лековите и терапијата може да помогнат во управување со симптомите и забават на текот на болеста. На големите предизвици и проблеми со кои се соочуваат лицата со дистрофија се немање пристапност до сите институции, немање пристапност во јавниот превоз, болниците, немање пристапни тоалети, немање доволно кадар од медицински лица кои се стручни за оваа болест, за брзо и навремено откривање на болеста и спречување на напредок на таа болест. Исто така лекови за лица со оваа болест, за подобрување на нивниот живот, физикална терапија која им е потребна не само еднаш во годината, туку многу почесто, и ортопедски помагала за сите лица да не бидат обврзани дека треба да учат школо или да работат за да користат некое помагало. Сите овие работи треба да се подобрат за да им се олесни животот на лицата со дистрофија. За жал денес нивото на свесност е премногу ниско. Тоа што сме поразлични од другите не значи дека не треба да имаме исти права и дека не можеме да ги правиме истите активности како другите. За некои работи сме дури и помотивирани и поактивни од целосно здрави личности. Светот е место каде што сите треба да размислиме и функционираме подегнато. Затоа за да се биде различен од другите и редок, значи да се биде силен. Национален сојуз на лица со телесен инвалидитет на Македонија, Мобилност Македонија е кровна организација која обединува во своето членство повеќе диагнози на лица со инвалидност, меѓу кои и мултипла склероза. И во своето делување, во своите активности има повеќе активности кои се за подобрување на правата и положбата на лицата со инвалидност, меѓутоа и спроведување на одредени кампањи за подигање на јавната свест, на нивото на јавната свест за потребите на овие лица. Денешниот настан е еден од оние кои треба да предонесат кон рушење на парадигмата дека лицата со инвалидност се немоćни, болни, дека туку напротив, доколку им се пружи соодветна поддршка, тие може да бидат исклучително корисни за општеството и може да бидат целосно инклудирани во истото и да предонесуваат за себе, своето семејство и за општеството во целина. Пораката која сакаме да ја пратиме е дека лицата со инвалидност се составен дел на нашето општество, дека имаат своји потреби и права, дека имаат потреба од соодветна поддршка која институциите треба да им ја дадат и дека не треба да бидат оставувани на маргините на општеството, односно треба да се цени нивниот труд и квалитет кој го поседуваат. Колку институциите се спремни да го слушнат гласот на овие засегнати лица? Мобилност Македонија има позитивно искуство во преговорите со институциите на државата. Ние изградивме одличен партнерски однос со институциите на државата. Меѓутоа, можем да кажем дека не сите наши барања биле задоволени од нивна страна. Навистина многу постигнавме во последните години од подобрување на правата во однос на ортопедските помагала, вклучување на нови ортопедски помагала во списокот, во листата на ортопедски помагала, соодветни лекарства на позитивна листа за одредени диагнози кои беа потребни. Меѓутоа, некако остана се уште нерешена пристапноста во јавните објекти, во деловните објекти, на јавните површини, паркинзите за лицата со инвалидност, пристапноста на објектите во кои се изведува образование,
на некој начин тоа е лимитирачки фактор за да тие се стекнат со соодветни знаења, вештини, конкурентни на пазарот на трудот. И секако, поред другите, би сакал да ги истакнам во оваа ера на инфлација и на зголемени трошоци, висината на надоместоците кои ги примаат за својата инвалидност. Односно, надоместокот за нега и помош од друго лице, надоместокот за попреченост, постојаната помош, некако само тие останаа на нивото на кои беа порано, а сами знаете како се креваат вратоломно цените на услугите и на артиклите. Ние веќе од почетокот на годината се припишуваме со Министерството за труд и социјална политика и јас искрено очекувам и ова прашање да биде решено. Колку овој марш дефиле влијае на подигнувањето на јавната свест, можеби кај граѓаните и кон сите оние кои што се задолжени, нели институциите и сите оние кои што се задолжени во процесот на мултиплекс склерозата? Ја искрено се надевам дека кај обичните граѓани ќе побуди чувство на заедништво, на чувство на организираност, чувство на почитување на различностите, бидејќи лицата со инвалидност не се ништо друго, туку само малку поразлични од останатите. Тие исто така имаат своји семејства, работа, среќа, пријатели, другари, само едноставно треба да бидат прифатени. Ете, сакаме да покажеме дека тука сме меѓу вас, прифатете не. Градоначалничке Даниела, кажете ми колку град Скопје застанува позади барањата и пораките на лицата со мултиплекс склероза и лицата кои што денес со други диагнози се собрани токму на светскиот ден на оваа болест? Благодарам многу на прашањето. Градот Скопје е еден од најактивните поддржувачи на лицата со МС. Работиме заедно со поголем број на здруженија и она кое што можете да го видите покрај овој настан кој денес како поддржуваме, исто така ги поддржуваме и најголемиот број на нивни активности кои што се на територијата на градот Скопје. Поддржуваме се она кое што во рамки на своите надлежности можеме да го направиме и е значајно за нив за да можат нели да покажат дека лицата кои што се различни и кои што се борат со овие предизвици, дека можат да бидат квалитетно интегрирани во општеството и дека можат да придонесуваат со она кое што тие го располагаат како квалитет. Кои се најгласните барања и пораки до вас себе како градоначалник од страна на овие лица? Во главно тоа се работите кои што се од наша надлежност, а тоа е поддршката која што можеме да ја направиме преку програмите кои што се за социјална заштита. Понатаму работиме на обезбедување на што е можно поголем број на паркиралишта за лицата на кои што навистина морам да кажам и вие самите можете денеска да видите дека им се неопходни и сето она кое што тие го детектираат и го доставуваат до нас како нивни барања за да можеме да влијаеме, да можеме да помогнеме да ги надминат овие предизвици што е можно поедноставно. Допираат ли ваквите јавни настани, еве како овој марш денес токму до институциите и до оние кои што треба да го слушнат гласот на овие лица? Сметам дека со тоа што градот Скопје е денеска на овој настан и на сите останати настани кои што се организираат во рамки на здруженијата кои што се борат за лицата практично со попречености да имаат еднакви можности, еднаков пристап до сите услуги во градот, дека допираат што се однесува на локално ниво. А со другите институции и предизвиците кои што ги имаат таму, градот има силна поддршка и се надевам дека ќе успееме не само за сите скопјани, туку и во името на овие лица да успееме да им овозможиме и подобар живот и подобра днина. Ви благодарам. Благодарам многу и на вас. Дел од најстакнатите барања кои што овие лица ги имаат до институциите и гласните пораки кои што ги упатија токму на светскиот ден на мултиплекс склерозата се подостапни институции од здравството, како и поголема подигната јавна свест од страна на сите граѓани и граѓански здруженија.